изминативе 20 саботи ви раскажав многу позитивни примери, кои покажаа како се градат заеднички вредности на меѓусебна комуникација. И тоа е суштината на истата страна. Денеска отварам една тема за која сметам дека е исклучително важна, кога станува збор за правото на слобода на вероисповест. Како е да се биде верник в затвор, во болница, може ли да се биде верник во армијата? Следете ме во мојата потрага. Првата дестинација што ја избрав е затворот во Идризово. Таму казната ја издржуваат лица кои се огрешиле пред законот, но на нив подеднакво им припаѓа правото на слободно верско практикување. Ги има од сите религии. Тука сакам и да видам дали и како се сваќа учењето од верските книги. Презирај го гревот, но љуби го грешниот. Имаме добра комуникација и со исламската верска заедница и со Македонската православна црква, претежно со манастирот Свети Јован Бигорски, каде што стварно имаме доста добра соработка во последниве 5 години и по потреба, кога осудените лица сакаат, тогаш ги посетува свештено лице за нивните потреби, дали за вероисповест, дали за молитва или за други работи. Своите верски права ги остваруваат дел во келиите, каде што се наоѓаат со посебни фактички простории кои што не стануваат тука, него му се опремени по нивните традиции, нивните обичаи за и претежно се водат како молитвеници и тука во секое време доколку сакаат може да ги остваруваат своите права, а исто така доколку имаат потреба и по нивно барање, тогаш му се дозволува пристапи на муслиманските свештеници да доаѓаат тука. Еве сега на пример е празникот Рамазан. Пред тоа беше празникот Великден за православните осудени лица што се. Секогаш пред секој празник се случува почесто потребата, меѓутоа кога ќе почувствуваат дека им е потребно свештено лице, тогаш во секое време може да го повикаат за да дојде тука. Од зборовите на директорот на затворот дознавам дека низ посебен воспоставен режим правото на верско практикување овде се запазува, но тоа е поставено на индивидуална основа, односно на барање на затвореникот. Од овие 5 години моје искуство што е тука и работа и контакти со верските заедници и од оние позитивни работи кои што ги имаат донесено верските заедници тука, посебно во секторот за ресоциализација и во морална поддршка на осудените лица, на сите што сакаат да се исповедаат кај нив, мислам дека е потребно да се прошири таа соработка и со верските заедници, и со едната и со другата верска заедница. Таа воспоставена комуникација и со верските институции има важна улога и во процесот на ресоциализација на овие лица. Долговишната соработка со манастирот Свети Јован Бигорски си го направи своето во поглед во позитивна смисла, од проста причина што прво имавме една донација минатата година на библии и на книги, световни книги, кои што ги распоредивме во библиотеката и календари, каде што осудените лица во секое време може да имаат пристап до таа литература. После тоа имаме соработка добра заради тоа што осудени лица можат да одат во манастирот кога ќе бидат на одмор или кога ќе заврши нивната казна и фактички се продолжува и нивната ресоциализација. Така да карактеристични се 3 случаеви кои што се кај нас евидентирани кога зависници со опијати се излекувале заради таа соработка што била со секторот за ресоциализација и со манастирот Свети Јован Бигорски. Иако оваа слика е нешто поинаква од мојата идеална замисла за тоа како треба да изгледа правото на практикување на верата во затворите, сепак од Идризово заминав со одреден степен на позитивни оценки. Следната дестинација во мојата потрага е најголемиот клинички центар во Македонија. Беше петок, некаде околу 12 напладне, кога муслиманите ја почнуваат петочната молитва.
Веќе неколку години овде функционира простор за остварување на верските права на муслиманите, кои и како пациенти, но и како медицински персонал и овој петок дојдоа на молитва. Истиот ден, на истата уличка, малку подолу, и христијаните кои имаат потреба од молитва дојдоа во малиот параклис црква посветен на благовештение, изграден неколку години пред објектот на муслиманите. Од она што овде го видов, генерално практикувањето на верските права функционира на сличен начин. Индивидуалните желби на пациентите се основа за тоа. Сега мислам дека е идеално време за мојата тема да побарам толкување од правен аспект. Сите луѓе во сите демократски држави, сите граѓани на Република Македонија имаат право да практикуваат својата вероисповест. Таквото практикување подразбира неколку работи. Првата работа е состојба во која што човекот има слобода да верува во нешто. Таквото свое верување тој може да го практикува приватно или јавно, во својот дом или на јавно место каде што се движат другите луѓе. И таквото практикување, независно дали е приватно или јавно, тој може да го прави сам или во заедница со други луѓе. Она кое што денеска како прашање вие го поставивте упатува на јавните манифестации на слободата на вероисповест. Од таа смисла, особено значаен е законот за правна положба на црква, верска заедница и религиозна група, особено членовите 18 и членовите 20, кои што се однесуваат првенствено оваа работа. Со членот 18 се уредува фактот дека граѓаните Република Македонија имаат право да имаат верски обред надвор од просториите кои што се изградени за таа намена од страна на црквите, верските заедници и религиозните групи, значи надвор од црквите, џамиите и синагогите. Тоа значи дека тие можат сами или во заедница со други луѓе на јавен простор да практикуваат својата слобода на вероисповест. За она кое што вие го поставивте како прашање за практикувањето на слободата на вероисповест во студентските домови, во болниците, во затворите, во армијата, во полицијата и на други места, референтен за нас е членот 20 од Законот за правна положба на црква, верска заедница и религиозна група, кој што го дозволува тоа право на граѓаните Република Македонија, но при тоа упатува на тоа дека таквото свое право граѓаните може да го остварат доколку ги повикаат верските службеници да дојдат во просториите и доколку тоа е во согласно со куќниот ред на институцијата во која што тие работат, односно функционираат. Сега, тука во основа можеме да увидиме два аспекта. Првиот аспект е практикување на слободата на вероисповест со други луѓе во присуство на верско лице. Во тој случај тоа верско лице треба да се повика од страна на граѓаните, да дојде во институцијата. И второ, практикување на слободата на вероисповест автономно, без присуство на верски службеник. Професорот Спасеновски ми ги објасни законските процедури за начинот на практикување на правото на вероисповест. Но она што исто така го разбрав е дека треба да се прави разлика и меѓу приватно и јавно практикување на верата, како и разлика меѓу приватни и државни институции. Едно право кое што произлегува од оваа јавна манифестација на слободата на вероисповеста, тоа е така нареченото право на приговор на совеста, кое што исто така представа форма на јавна манифестација на слободата на вероисповест, заради тоа што ако во првиот случај правото упатува на потребата од практикување на одредено верско чувство на јавен простор, во вториот случај предпоставува воздржување од правење на некои работи кои што се резултат на професијата со која што се занимавате, како резултат на прифаќање на определени верски догми. Ваквото право на приговор на совеста во најголема мера е изразено во армијата на Република Македонија, односно во армиите секаде во светот, и е поврзано со носењето, односно со употребувањето на оружје, односно не носењето и не употребувањето на оружје од страна на определени лица како резултат на определени верски причини. И ова право е регулирано во Република Македонија. Сваќам дека македонскиот модел е некој вид на комбинација, односно практикување на верата во институциите е оставено на индивидуалната одлука на поединецот. Кога станува збор за државните институции, тука ни е референтен членот 20 од Законот за правна положба на црква, верска заедница и религиозна група, кој што го регулира прашањето на јавното манифестирање на верата. Во него многу не верувам дека без причина е споменат фактот дека граѓаните Република Македонија можат да ги остваруваат своите верски потреби во институциите, да речеме во болниците, во затворите, во објектите на армијата, на полицијата и така натаму. Меѓутоа, доколку сакаат да дојде свештеник, тие треба да го повикаат него.
Тоа значи дека цело време во односната институција, во периодот кога таа работи или кога таа функционира, не предпоставува постоење или имање на свештеник кој што би работел во насока на остварување на потребите на граѓаните, што упатува на заклучокот дека законодавецот одбрал, би рекол, можеби едно потесно решение наспроти некои компаративни искуства, како што е случајот со соседна Србија или соседна Грција, каде што функционира овој систем, да речеме, на задоволување на верските потреби на граѓаните во овие институции, болници, затвори, објекти на армија и на полиција. Но од друга страна пак, истовремено многу е важно што законот не ги ограничува пак верските заедници, доколку сакаат да работат со овие луѓе, да го прават тоа. Сега е момент да посетам и компании од приватниот сектор. Избрав две. Едната е од областа на здравството. Уште од самиот почеток на отварањето на болницата, во дворот на болницата е отворена и црквата Свети пророк Илија, а во самата болница на приземјето е отворена и собата за молење. Воедно Аџи-Бадем Систина е и првата приватна болница во Македонија која што посветува место каде што пациентите може да ги исполнат своите верски права. Црквата постои тука во самиот двор, собата за молење исто е отворена и е достапна. Не треба некое посебно барање до нас како институција за да можат да ги посетат. Единствено барање или нели некој таков систем на комуникација кој што е возможен е доколку станува збор пациентите да посакаат свештено лице да дојде во посета за време на престојот во болницата. Во тој случај тие го контактираат нашето одговорно лице, дали тоа е докторот, медицинска сестра, лицата кои што се задолжени за односи со пациенти. Значи тие им кажуваат дека сакаат да имаат средба со службено лице и ние тоа го превземаме. Ги контактираме верските заедници или пак пациентите си имаат свое свештено лице кое што веќе го имаат за контакт, па оставаме тие самите да се договорат. Другата компанија што ја посетив е меѓународниот аеродром во Скопје. На Скопскиот аеродром има една молитвена соба, која што не е направена специфично за една религија, што значи дека лицата од која било вера можат да ја користат за практикување на своите уверувања. Патниците ги искористуваат своите права во собата и нам ни е мило што обезбедивме простор што им е навистина значаен. Не водиме статистика на фреквентноста на користење, само го одржуваме просторот чист и ги информираме и ги насочуваме патниците кои се заинтересирани каде би можеле без попречување да ги практикуваат своите религиозни уверувања. ТАФ Аеродроми е меѓународна група во чија корпоративна култура е интегрирана отвореноста кон јавноста, што значи дека сме отворени за комуникација со сите заедници, вклучително и религиозните. Од досегашната моја потрага евидентно е дека индивидуалната желба е основа за практикување на верските права. Но јас сакам да дознам дали постои можност за институционална форма. Тоа се популарните капелани, кои одамна се позната категорија во западниот свет. Решив да поразговарам со професорот Маријан Ѓуровски, еден од поддржувачите на оваа иницијатива. Отварањето на вратите за религијата во армијата, полицијата, болниците, затворите, во универзитетите е реална потреба за сите граѓани на Република Македонија, независно од нивната верска исповест и припадност. Од тука сметам дека и неодамнешното барање на 4 верски заедници во Република Македонија треба да се обнови, да се отвори диалог во Република Македонија за реалната потреба за воведување на така наречени капелани, односно верски службеници во сите овие институции.
Во изминатите десетина години повремено се отварал овој проект преку различни обуки, дебати, иницијативи, но сега мислам дека е созреано времето. Независно од тоа што религијата е одвоена од државата, сепак таа широка рамка со оглед на тоа што Република Македонија е декларирана како мултиетничка, мултиконфесионална, постои согласност кај 4 религиозни групи во врска со овој проект, реално сметам дека треба да се отвори потребата за одредени законски измени во Законот за здравствена заштита, во Законот за служба на армијата на Република Македонија, за Законот за внатрешни работи, каде што ќе се создадат правни механизми или пак преку одредени подзаконски акти, каде што овие капелани, односно верски службеници, ќе им се даде можност да бидат во директен контакт со војниците, полицајците, луѓето во затворите, во болниците, со оглед на тоа што имаат реална потреба за директен контакт, разговор за нивните проблеми. Имаме бројни успешни примери во вооружените сили на Соединетите Американски држави, на Велика Британија, на Данска, Шведска, Финска, значи голем број на земји во суштина имаат успешни примери не само во армијата, туку и во универзитетите, во болниците, но и пред себе, на пример, во затворите. Од него разбрав дека не постои унифициран модел и дека постојат разни варијанти за ова прашање. Но важно е тоа да ја има суштинската улога. Генерално мултиетничноста и мултиконфесионалноста на Република Македонија може да се искористи, да се покаже добра волја, да се влезат со пилот проект, на пример со капелани, свештеници во армијата на Република Македонија, тука многу може да помогнат Соединетите Американски држави. Со оглед на тоа што тоа се старешини воени лица кои носат униформа, не носат оружје со оглед на различниот поглед на вероучењата, но сметам дека имаме два концепта. Значи можеме воени лица со теолошко образование и курсеви да се подготват за капелани свештеници или пак дипломирани теолози со одредена кратка воена обука да се подготват и со поддршка на Северноатлантската алијанса овој пилот проект во наредните година до 2 да се подготвува и тоа да биде еден од стандардите, реформите кои ги прави Република Македонија во делот на НАТО земјите, со оглед на тоа што имаме бројни позитивни примери, со оглед на тоа што и тој проект влија и непосредно на борбената готовност, на психолошката состојба на припадниците на армијата, на полицијата. Од моето досегашно искуство, знам дека армијата е една ригорозна институција кога е во прашање верата и политиката. Впрочем, тоа ми го потврди и обидот за мојата тема да разговарам со дел од актуелниот армијски состав, на што не наидов на отворени врати. Затоа одбрав да разговарам со некои од поранешните началници на генералштабот на армијата. Ја работев овој 4,5 години во Хрватска. Меѓутоа се пазите се. Хрватска е едно, ние сме друго. Во Хрватска постои воен ординаријат на ниво на бискупе во армијата, а бискупите знаете дека ги назначува папата. Он има до ниво на полк, не знам колку во формациите ваши се познати, има некој капелан, односно така да речеме свештеник. И се, он е хиерархиски подчинет на командантот на единицата во која постои. Меѓутоа, по тие канонски законитости е подчинет значи на овој војниот ординаријат. Сега, немој да сватите дека тоа е, може да се свати као паралелен генерал штаб на тоа. Меѓутоа, тоа не е. Чак во Хрватска седиштето и не е во генерал штабот на војниот ординаријат. Изричито постојат таму само католички свештеници. Значи не постои ни еден друг свештеник. Тоа е од материјални трошоци, од било што многу полесно да се организира на некое место каде што е само значи една верска заедница, значи една верска припадност тука. Меѓутоа и таму никогаш она постои некој значи верата, политиката да не се меша во државните работи, поготово верата. Они во Хрватска се ангажирани повеќе на задачи некој прослава као што се мешовите некои празници и државни и верски, а никако во некои стручни работи не се мешат. Тоа е за Хрватска. Србија нешто покуша, знаете дека во бившата југословенска армија, значи или Титовата армија, беше забранета верската вероисповест, значи во вооружените сили, али 2001 нешто година србите покушаат типот на ово, како се прави во другите земји, да направат нешто исто, да постои некој свештеник,
до ниво подчинети исто нова и задачите во мир да ги извршува, например, на командантот на единицата, а во војна, значи, војниците да му се обраќаат со Оче наш. Меѓутоа, тоа така не заживеа во праксата, како беше тоа. Значи, зборуваме за Сојузна република, кога беа Србија и Црна Гора во тоа време. Сега, НАТО земјите сите практикуваат тоа, али тие се големи армии, као Соединетите американски држави, меѓутоа на некој начин се тие невидливи сегменти, субјекти кои постојат, али, например, не е изразено во некои општи манифестации. Вие, например, излагате и то да се види као нешто дето, како што е тоа случај во дел од арапските муслиманските земји. Овој разговор само ми ги потврди однапред познатите позиции. Сепак, овде научив многу за разните примери и искуства од многу држави, пошто сваќам дека многу важна за оваа тема е структурата на општеството. Моje мислење, децидно ви кажувам, од воените објекти, од местата каде што треба да иде надвор политиката и надвор верата. Ние немаме регрутен систем да војниците нон-стоп се во касарните. Ние имаме професионални војници кои работат 8 сати или негде дежурни се, али после тоа исто како и другите граѓани, дали се они можат верски да духовно, значи да се изразат во објектите кои ги има месечени во прилично голема мера во Република Македонија, и џамии, и цркви, и други објекти. Така да нема никаква потреба од такви објекти овде да се прават трошкови. За да ја комплетирам сликата, сметав дека е важно да го слушнам и ставот на невладиниот сектор. Овој проблем го имаме, да речем, исто така и во армијата. Каде што јас лично сум имал проблем 2001 година, јануари месец, зашто сум се молел во војска, а во војска е наводно забрането такво нешто. А тоа воопшто не треба да биде проблем, туку напротив, секој еден граѓанин треба да ги ужива своите права. Со тоа се внимава на индивидуалните права на човекот да има право на верско убедување. Такви примери имате доста во развиените земји, сакате од Соединетите американски држави, Велика Британија, не знам, Холандија, Белгија, а во последно време имате еден интересен пример кој би можел да биде интересен пример за Македонија е реформата на војните сили во Босна и Херцеговина, кои после војната се обединети во една армија и војската на Босна и Херцеговина има капелани од сите религии, значи таму живеат муслимани, православни католици, но има и атеисти. Војската, единствени религијски права беа да муслиманите да не јадат свинско или пак за време на Бајрам да бидат пуштени дома. Многу малку работи се знаат во нашето општество. Ние живееме заедно, но не се познаваме доволно. Неделата е слободна за христијаните кога сакаат да одат во црква. Дали наутро, дали напладне, дали навечер. Колку евреи имаме во Македонија, сепак саботата е слободен ден за нив. Бидејќи нив им треба цела сабота да биде неработна. На муслиманите им е потребно околу пладне во петок 1 или 2 часа, колку што им е потребно да стигнат до џамија, да извршат својата молитва и да се вратат. Не им е потребен цел ден. Не знам дали тоа треба да се реши со некаков закон или со некаков договор меѓу државата и верските заедници или можеби со некаков протокол, но во овој момент сметам дека луѓето кои се верници, без разлика дали се во болниците, војската, се дискриминирани. Освен просторија за молитва и слободно време за молитва, битно е да постојат свештеници кои што ќе работат со тие луѓе. Тоа би биле морални офицери или офицери по морални прашања во армијата. Тоа би биле духовници кои што знаат да ги утешат граѓаните кои што се болни во болниците. И тоа би биле духовни советници кои што би работеле на ресоциализација со затворениците во затворите. И такво нешто би резултирало со многу позитивен плод. Затворот е установа каде што се прави ресоциализација на затвореникот, но тие се според мене во функција да
поединецот може да практикува својата вера и да тоа право не му биде ускатено. Тоа е главната функција која мислам дека треба да ја има. Сега, кога имам една генерална слика за тоа како е да се биде верник в затвор, во болница и дали може да се биде и верник и војник, сакам да поразговарам и со представниците на Македонската православна црква и Исламската верска заедница. Немаме проблем во остварувањето на она што се нарекува практикување на лична вера, затоа што треба секогаш да имаме предвид дека практикувањето на верата најнапред започнува во самото срце на човекот. Значи, самиот Господ вели дека вистинските поклоници му се поклонуваат на Бога во дух и во вистина. Значи, местото на поклонување на човекот е во самото срце. Преку практикување на покајанието, сега доаѓа моментот, односно да има потреба од примање на светите тајни на црквата, која треба таа лична вера и соборно да се живее, па во тие одредени институции, например, иако по барање на верниците, значи имаме пристап, барем имаме искуство, каде што верниците не бараат за исповед, за да се изврши светата тајна или освештение, за да се причестат верниците. Значи во болниците генерално и во затворите, значи ни дозволуваат да можат верниците тоа свое право да го реализираат. Ние сме во секуларна држава каде што верата не е пропуштена во институциите на државата, што индивидуално овде имаме ми е побарано и по затвориве и по болницеве, околку треба некоја помош, али тоа е индивидуално или фамилиарно. А што во смисла на организуваност на верските прашања, во таквите институции, нарочито во армијата, таму немам никаков пристап. Може би се барали некоја форма во рамките на оние војни објекти или оние војници кои што се на мисија во странство, да се обезбеди некој објект и да се испрати, например, некој свештеник кај што ќе може, например, да се служи света литургија или во чест на некој празник или пак одредена друга утрена вечерна служба или пак свештеникот да биде тука, односно војниците, затворениците, оние кои што се болни да имаат постојано пристап до него да го побараат за било која нивна потреба. Да се најде решение во сите овие, нарочито во армијата, да се помогне во таа смисла да има имами кои може да послужат на тие војници кои ще се определени во верските смисла, што православите може да имат своја црква, муслиманите имат некоја мала џамија во одредени касарни, што може да се помогнат на луѓето кои сакаат да ги извршат своите верски одредби во тие институција. Што би значило постојано присуство на свештеник, односно достапност на свештеник на имам кај лицата во затворите, во болниците и пред се во армијата? Присуството на свештеникот значи само овозможува поедноставен пристап до светите тајни на црквата и секако до потребата, значи од свештеник. Инаку за еден православен христијанин генерално било која состојба не му причинува тешкотија за произнесување, например, на Исусовата молитва. Значи, преку молитвата ја има таа врска и тој разговор со Бога. И сега, она што треба да се реализира, например, доколку станува збор за болен, сепак светата причест му се носи на самото болничко легло. За затвореникот, како што реков, ако е овозможена некоја просторија, може, доколку има барање од повеќе број затвореници, да си направи, да се изврши света литургија на самото место, или пак доколку има потреба, може како и по начинот во болниците, значи да се реализира таа исповед по барање на затвореникот и да се причести истиот. Истото тоа може да биде и во војската. Меѓутоа, за овие форми за кои што зборуваш, Маријан, значи само го олеснува пристапот до свештеникот.
важна работа се го. Важна работа. Да, например, еве сега, иако не знам сега како функционираат одредбите во армијата, меѓутоа генерално, например, сигурно ќе им дозволат доколку сакаат отсуство во неделите или за празниците на одреден број војници да можат да дојдат во храмовите, значи на света литургија, или пак доколку сакаат да поразговараат со свештеник. Сега доколку тоа го имаат во кругот на касарната, значи би било подобро. Вашиот став во поглед на тоа што би добиле муслиманските верници со постојано присуство и контакт со имами и ваша лична перцепција како би било најдобро да се регулира оваа ситуација? Па најдобро би било да се најде начин во законите на државата и да се почне да се применува тоа во оно што зборавме десега. Пошто кај нас е битно во петокот да сите муслимани да се кланјат. Во државната болница во таа мала џамија таму може да се обави петочната молитва, што е добро, али во другите институции тука малку е заостанато, што би требало да се најде решение. Али присуството на имамот во тие институции многу би било корисно за едукацијата на духовната страна и за едукацијата на начинот како да се чува својството на човекот, како да се избегават тие лоши намери или лоши навики ако го имаат граѓанинот, што имамите во текот на нивните служби или во текот на разговорите све ги обават тие настави за да го чистат човекот или граѓанинот од лошото или од гревот. Сепак, многу важна линија за ова прашање е и секуларноста. Има безброј примери дури на држави членки на Европската унија, како што е да речем случајот со соседна Република Грција, но и голем број на други европски држави кои што се секуларни, кои што се дел од Европската унија, кои што ги имаат усвоено во своите внатрешни поредоци сите клучни меѓународни акти кои што се однесуваат на човековите права и слободи, вклучувајќи ја и слободата на вероисповест, и не гледаме дека ја загрозиле на некој начин сопствената секуларност. Меѓутоа, во Република Македонија во однос на ова прашање, како и во однос на многу други, како што е прашањето со веронауката, прашањето со прославувањето на верските празници и други некои слични прашања, на површина излегува клучната дилема за која што нема согласност во македонското општество, а тоа се границите на секуларноста во Република Македонија. Кои се границите на секуларноста? Каде Македонија престанува да биде секуларна, а каде Република Македонија се уште е секуларна. И во оваа смисла мораме да заклучиме дека постојат разни мислења или нема консензус помеѓу клучните политички и етнички фактори во државата во однос на границите на секуларноста. При што слободно можеме да заклучиме дека партиите, да речеме, од десниот центар или експертите од десниот центар или луѓето со конзервативна, би рекол, политичка идеологија вообичаено сакаат тие односи помеѓу верските заедници и државата да бидат малку поблиски, се разбира не нарушувајќи ја секуларноста, и обратно партиите на левицата кои што се залагаат за поголем, за поизразен, за повисок ѕид на одвоеност помеѓу религијата и политиката, односно помеѓу верските и државните работи, така што тоа е нешто нормално. Оваа дебата се одвива секаде. Ако е право на човекот да биде религиозен, тогаш тоа право треба да го има во сите сегменти на неговиот живот, дури во време на професионалноста. Дури во време кога треба да се рехабилитира некој човек, дури во време кога треба морално и духовно да му се помогне на некој болен човек. Затоа што докторите можат да му дадат хемотерапија, но оној кој што знае добро да го утеши, да му даде мотив за живот, може повеќе да влијае за да го излечи тој човек. Секуларноста и во делот на одвоеноста на државата од црквата е во носењето на суштинските државни одлуки, во кои во изминативе десетина година имавме некои примери кои не беа добри во делот на коментирање од страна на црквата на политички активности или пак директно инволвирање на извршната власт во одредени црковни прашања.
Тука сметаме дека одвоеноста на црквата од државата. А преку овој проект ќе се подигне мултиетничноста, мултиконфесионалноста, мултиетничкото општество, вредноста на Република Македонија како успешен пример пред 10 години и македонска приказна која сметам дека во престојниот период треба да се зајакне токму преку овој проект на капелани свештеници кој навистина никој нема да изгуби. Како е концептот поставен кај нас, никој не му брани на никого како, значи да изрази својата верска припадност, своето духовно, да кажем, да речеме тоа, а нема потреба од овие причини кои ги наведов да имаме ние објекти во касарните. Поентата на секуларноста на државата е да спречи да религиозните институции имаат влијание врз луѓето кои да државата носи одлуки и да има влијание врз луѓето кои не се верници. Ова е спротивно тоа уствари е во поддршка за правата на луѓето да практикуваат својата вера без разлика на која вера припаѓаат. Со нив не се попречува правото на луѓето кои не веруваат, туку само се возможува правото на луѓето кои веруваат да добијат пристап да ја практикуваат својата вера. Ако сакаме да зборуваме за она што значи суштина на непречено право на вероисповест, тогаш него мора да го вградиме во секој сегмент на општеството. Од мојата денешна потрага сосема јасно е дека духовната потреба подеднакво мора да биде достапна и за болните, и за затворениците, и за војниците. Но со оглед на различните ставови за ова прашање и институционалниот спој, тогаш тие се доволен показател на внимателност. Само со добро поставени нормативи ќе застанеме на истата страна. Останете во добро. Се гледаме следната сабота.